Граѓанските здруженија против формирање јавно претпријатие за управување со Охридско езеро, за стручната фела, управување во законска рамка и спроведување на препораките. 50-ина моторциклисти, членови на Интернационалната полициска асоцијација од секциите на Србија, Хрватска и Македонија, утре на пладне доаѓаат во Охрид. Натпреварот со Алкалоид ќе биде цврст и машки до самиот крај, изјави голманот на ГРК Охрид Берин Бркиќ пред дерби средбата со Алкалоид. Државно првенство во кајак и кану на мирни води ќе се одржи во сабота во организација на Кајак кану клубот Стрмец. Времето утре сончево со умерена облачност и температура до 27 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.